Изгоре спрат и кров од зграда во Гевгелија. Шестиот спрат од зградата на улицата Ристо Чавдаров, на кој има десетина станови, целосно изгореа во пожарот што избувна предпладне околу 11 часот. Огнот тргна од еден од становите, а силниот ветер што дуваше во Гевгелија набрзо го прошири пожарот на целиот спрат. Соседите велат дека дури забележале што се случува, зградата веќе била во пламен. Јас видех, ама јас кој испаднах, горш. Горш. Јас тоа видех. И имаше луѓе. Друг што ти кажам. Кровот каде? А од дека каде, од што каде, јас што знам од кој стана. Нема повредени во големиот пожар. Противпожарната единица гасеше со неколку противпожарни возила, но до доцна попладне ветрот не дозволуваше да се смират пламените јазици. Увид на местото изврши и полицијата. Дополнително ќе се утврдува како почнал пожарот во зградата на Ристо Чавдаров.